екстремитети. Српски јазик. Удови. Српски јазик. Бланка. Шака. Стапало. Стопало. Око. Око. Нос. Нос. Усна празнина. Уста. Јазик. Јазик. Уво. Уво. Косата. Коса. Веѓа. Обрва. Брадата. Брада. Образот. Образ. Вратот. Врат. Рака. Рука. Рамо. Раме. Прст. Прст. Нога. Нога. Пета. Пета. Зглоб. Ручни зглоб. Лакот. Лакат. Палец. Палац. Нокт. Наил. Трепките. Трепавица. Стомак. Трбух. Градите. Груди. Грб. Назад. Опашка. Реп. Брада. Брада. Зап. Зуб. Усни. Усне. Челото. Чело. Не заборавајте да се претплатите на нашиот канал. Не заборавите да се претплатите на наш канал.